Како одговорна општинска власт, заедно со училиштата, сериозно работиме да обезбедиме успешен и безбеден старт на новата учебна година. Изминатиот период, заедно кризниот штаб на општината и училиштата разработуваат повеќе сценарија, подготвувајќи се за почетокот на учебната година. Токму ова, училиште Дане Крапчев беше и првото основно училиште во нашата земја која подготви платформа за онлайн настава на учениците од прво до девето оделение по сите наставни предмети. Имам целосно разбирање за загриженоста на родителите за тоа како ќе се одвива учебната година од овој септември. Мислам дека им должиме одговор и јасна одлука како ќе се учи во новата учебна година. Токму затоа, од денес тргнувам во обиколка на сите основни училишта на територија на општина Газибаба. Сакам лично да се уверам дека сите услови за одвивање на било кој тип на настава се исполнети со ставање на здравјето и безбедноста на учениците и наставниот кадар во прв план. Сите основни училишта и детски градинки во нашата општина задолжително ќе мора да подготват свој протокол за водење на наставата според препораките на кризниот штаб и насоките од протоколот кој ќе биде донесен од ресорното министерство. Секое училиште задолжително ќе мора да ги информира и детално запознае сите родители со протоколот за работа. Упатувам голема благодарност на директорите и наставниот персонал во сите наши основни училишта, кои максимално се посветени во подготовките за успешен почеток на учебната година. Родителите можат да бидат спокојни, бидејќи нашите училишта се целосно подготвени за било кој модел на настава, дали со физичко присуство, онлайн настава или пак комбиниран систем.